И пошто ја многу ги сакам овие ребрата на ајкулите. Барав као ребра од ајкули и, човече, ми искачаш ти. Нормално. Викам, чекај да си направам фризура. Знаеш зашо? Зашо? Зашо многу се добри ребрата, затоа и мене те Е, може алгоритамот, директива од добри ребра на добар фризер. Има да ти изненадам, бе, каква фризура ќе ти направам, бе. Абе, има да се изненадиш, сега ќе видиш. Е, па за тоа дојдов ја тука. Знам, бе, знам. Значи, ти видов све и на интернет, све прочитав. Ка е нормално. Ајде, едвај чекам. Леле, леле, што сум те направил? Многу сум те Многу добро, а? Еј, едвај чекам. Болја фризура у живот немам направено, морам да ти признам. Ама и тебе убаво ти стои сега. Едвај чекам. Види, а? А? Шо ми направи? Добре, така? Шо ми направи? Кажи, ама е добра. Шо ми направи, бе, човек? Абе, ова е модерна фризура, бе, како што? Абе, кој е оваа фризура модерна, бе, дедо ми ја носел пред. Дирменшпарт е оваа модерна, та од таму доаѓа модата и сега. Дирменшпарт, па ние у Дирменшпарт ли живееме, бе? Модата, бе, од таму доаѓа. Абе, шо ми направи, бе? Абе, прв треба ти да Дали си заебал некогаш некого шишајки? Да. И што ти рече? Убаво си ме направи. Доколку не би бил бербер, што би била твоја професија? Глумец. О, не ти треба тоа, брат. Бербер или инфлуенсер? Бербер. Инфлуенсер или контент рајтер? Контент рајтер. Колку тежат 15 кила моркови? 28 грама. Ако некогаш би бил Супермен, што би направил? Би летал. Од што заработуваш повеќе, од инфлуенс или од професијата? Од професијата. Ме, што е тоа? Тројка машинка, ама не подмачкана. Што би сменил во Скопје? Загадениот воздух за почеток, па после све останато и јавниот превоз. Тие две работи се клучни. Желба за новата година? Да бидеме здрави и живи. Така е, тоа е најбитно. Кажи ми дали добро си помина овие неколку секунди. Толку заврши? Толку, брат. Ти се што во кратко трае. Фала ти многу. Фала ти на тебе. Конечно се договори. Да си ја носиш фризура. Фала ти, прекрасна фризура ми направи. Ерко Ритрн, се гледаме наредна епизода.